Добро вече на сите, благодарам што дојдовте во толку голем број. Јас стварно не очекав дека ќе биде вака полно. Јас сум Кирил Пенишлиски, јас треба вечерва да ве прошетам из изложбата. Таа прошетка нема да биде вистинска прошетка, ќе има неколку моменти, јас сакам да се усредоточам, кои што за мене се некако најважни и најинтересни. Меѓутоа, пред да почнам јас, тука е и кирката на главниот актер вечерва, кој што сака да се заблагодари на Националната галерија, па неќе дам незамалце збор. Јас би сакала да се заблагодарам на Националната галерија, пред се на директорката Рута Старова, за нејзиното залагање, во однос на омбисноста и за остварувањето на ова изложба. Мислам дека без неја немаше да биде тоа што беше. И би сакала да прочитам еден куст текст од моја татко, во дневниците на моја татко, кој што е напишан 1991 година, кога е завршил фреската, внувањето на фреската во домот Марко Цепенко од Коприле. Знаеме сите дека на Борко Лазиски неговото дело во Шелетничката станица, кој што е свршено во 1956 година, а уништено во 1964 година, жало само 6 години траело и останато како многу во свеста на и како негово, може би прво и грандиозно дело. За него беше огромна работа да при крајот на својот живот на 72-3 години успеа да го обнови во домот Марко Цепенко во Коприле. И ова е еден сведок на крајот од неговата работа. 7 август 1921, крајот. Дигна скелињата, се испразни и исчисти просторот, се ставија пред линјата и колот остана со треската. Седам и ја гледам. Ја гледам тихоја губа, фигура, детан и следам и јадниците фактички безбројни потеци. Секој од нив поминал из мојата рака, прсти, очи, правен, неправен, клофон во она што било пред него. Во сите нив е дел од мојата душа, срце, свест и љубов. Во безбројни комбинации на бои, форми, линии и тонови е вградена една визија, оживејана една замисла. Ја живеја со неја, ја разделен, плотен во неја и со неја. Го следев секој надос на мастријата на крадашката, секој потес на чифрите и како очите да ми се залепија, градија, останаа во крадашката. Јас бев едно со неја. Сега е доправена, чиста, спасена од грозната преживеаност во 1963. Ја гледам, молчи, мирна, задоволна што ја врати душата и телото. Нема се гледаме. Ке си одам, ке остам. Кому? Нешто марно и темно ми се бие околу срцето. Дали времето што доаѓа, дали луѓето од градот ке знаат да ја дочуваат? Дали ке знаат да изтоја да друштво со други сестри тези? Би сакал да живеам уште 100-300 години да ја дочувам. Зашто малкумина се тие што знаат дека уметноста во крај е народ. Ја оставам фреската како син што ја оставам својата стара немоштена добра мајка и заминува за секојаш непопратна и сутака. Не знам кога. Не јас сум тој кој наскоро ги замине. Тој што може за нејзино добро. Чуете ја, зашто беше Византија, незидата декаденција и пауза и дојде оваа фреска за да ја обнови големата традиција. Продолжете. Продолжете ве полна ми мола, зашто само со уметноста ќе оставаме до мене ми е баш мило што го чувме овој текст, затоа што јас сакав своето излагање да го завршам баш со таа фреска, меѓутоа за да стигнеме до неја треба да породиме еден пат од неколку децении, кој што започнува со уметничката школа во Белград, во кој што Борко се запишува во средината на 30-тите години. Сега треба да знаете дека Борко е малку необична појава во македонската уметност и во македонското сликарство, затоа што тој од рани години е талентирано дете кое што додека сите ние цртавме во тетрадките, па не знам, по математика, ситни цртежи, тој веќе на тинеџерски години прави едни цели серии на скици, на серии на цртежи кои што обработуваат една тема кој што после тоа тој си ја негова на еден начин. Јас сега в моето излагање да го започнам со оваа слика која што е од предвојниот период на
неговата уметност. Таа убава потпишана Борко Лазарски 39-та година и од периодот кој што тој студира на Ликовната академија во Белград. Таа академија тој нема да ја заврши, после 41-та година ќе се префрли во Софија, значи во моментот кога Македонија е под бугарска фашистичка власт ке не земе, и ќе дипломира од Ликовната академија во Софија 43-та година. И сега малце да ја погледаме сликата, се работи значи за еден речеме класичен академски портрет на едно на еден дечко, тоа е Драги Пепелјуговски, кој што ни е реалистично прикажан. Значи свртен е портретираниот субјект кон нас, позадината е чиста, меѓутоа на неа се гледа, значи еден темпестуозен потез, има пастуозно едно сликање кое што ќе го видиме и покасно во неговите дела. Сега ова дело убаво се поврзува со неколку други кои што вие ги покривате, значи со едно тамо позади едно малечко дрво со црно пело и други три од 36-та година кои што покажуваат колку тој на вакви рани години е веќе еден солиден и интересен уметник. Сега сакам овој портрет, овој реалистички портрет да го споредиме со таа слика тамо позади. Значи таа слика која што е правена 52-та година, 51-та, извинете. Значи ова се работи за пастелна хартија, тоа се работи за маслена платна. Дали можете да видите разликата? Не е техниката, туку е начинот на кој што ни е предадена композицијата на самото дело. Значи имаме една, да ја наречеме фамилијарна сцена, со ова е предпоставувам тиква, затоа што е жолта, глубиница би трябва да биде нецрвена. Со тоа една малечка овака мртва природа во долниот десен агол. Меѓутоа, начинот на кој што се предадени ликовите и формите и како тие се спојуваат во самата таа пирамидална композиција е она што нас не интересира. Значи таа е решена чисто со едни тонални вредности на разните бои кои што се понекогаш комплементарни, некогаш се спротивставени. За разлика значи од тој период, од таа сликичка тама која што е повеќе едно академска. Ова гледа значи кон една да речеме модерна уметност, додека она таму гледа кон некоја уметност која што е, да речеме, академска или повеќе традиционална. Се разликата помеѓу таа слика таму и оваа слика овдека, по тие 10 години е нешто што се немаму се случува кога ќе замине на школување во Париз. Сега имајте ја значи оваа споредба на ум и ќе се префрлиме во следната сала каде што ви кажувам повеќе малце за Париз. И сега, мислам, сите знаеме дека Париз е центарот на уметноста од втората половина на 19-тиот век, па е и до ден денес. И треба малце, ова е оној досадниот теориски дел кој што мора да ви го објаснам за да сватите зошто, како се вика, таа споредба тамо ни е важна и како тоа е важно за развитокот на уметноста на Борко Лазарски. А тоа е дека французите во првата половина на 19-ти век имаат исклучително јака национална школа, имаат неколку академии како што е Бозарт или Академија Јулијан послета, и имаат неколку салони, салон на независни салон, пролетен салон, есенски салон кои што се центар значи на европската уметност секој пат кога ќе се отворат. И тоа ќе резултира со разни експерименти кои што после тоа ќе дадат ликовни експерименти кои што ќе се развијат после тоа во сите изми кои што денеска боли глава. Нели имаме првен импресионизам, па неимпресионизам, па постимпресионизам, па имаме символизам, па после тоа во 20-тиот век почнуваат фовизам, па кубизам и синтетички и аналитички, дадеизам, надреализам, од сите изми боли глава и се добија на крај стробизам. Меѓутоа сите тие потекнуваат значи од тој амалгман, значи на неколку разни фактори кои што се појавуваат во Париз во крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. И сега во 20-тите години кога надреализмот и дадеизмот ќе бидат главни во светската и во таа француска уметност, има една група на сликари кои што малце ќе се побунат. И се ова се група на сликари кои што ние денеска буквално не ги знаеме, меѓутоа кои што се исклучително важни за да поминат моторите. Исклучително важни значи за уметноста на повеќе земји, вклучувајќи и тука сите бивши југославенски републики. Значи, кога збориме за развитокот на уметноста, ние збориме, не знам, за Пикасо, и за Матис, и за Дерен, и за Влеменг, значи, за сите оние големи имиња. Меѓутоа, тоа ви е отприлика како денеска
2017 година, ако се појавило најдобрата кола било Ферари, меѓутоа никој од нас нема дома Ферари. Сите имаме нешто друго, имаме Ford Focus или имаме Шкода некој така натаму и така натаму. Значи ние само збориме за големите имиња, меѓутоа под нив има еден цел сектор, значи една цела плејада на други уметници кои што исто се толку мајстори, исто се толку добри, значи во својот ликовен израз, меѓутоа кои што историјата на уметност на еден начин има се ги занемерува. И сега тие групи на да ги наречеме втора категорија уметници, формираат една школа која што никогаш нема објавено манифест, меѓутоа која што се вика нова париска школа. И тоа се уметници како што е пример Хаим Сутин, Мојше Кислинг, Липшиц. Еден од тие и Андре Лот кој што е главен за југословенската уметност. Има некакви длабоки вековни врски помеѓу Србија, која што е на ликовната сцена е главна во Југославија во 20-тите и 30-тите години, и Франција. И една цела плејада на првен на српски, после тоа и на југословенски сликари ќе идат и ќе студираат во Париз, точно во ателието на Андре Лот. Сега јас ја припремив листата да ја прочитам, момент само, затоа што толку многу се да некако не иде сите да ви ги памтам. Само момент, каде веќе? Еве. Ева, каде видиме сега. Значи, Сава Шуманович, Момчило Стојанович, Милица Чегевич, Миленко Шербан, Иван Лучев и Станка Лучев, значи жена му, Антон Хутер, Милан Шолтра, Сава Райкович, Војо Димитриевич, Сонја Ковачевич, Ото Построшен, Сергеј Глумац, Петар Добрович, Стојан Алилица, Милан Конјович, Зора Петрович, Лазар Личеновски, Христо Стивович, Тома Росандич, значи сите тие скулптори и сликари поминале низ ателието на Андре Лот. И кога се враќаат од Париз, сите не изгледаат исто, меѓутоа се исклучително блиски во својот ликовен израз. Не се работи значи за поземување на иконографски цитати од од уметноста на Андре Лот, туку за едно теориско предавање кое што тој го вклучува значи во својата студија. Значи тој има посебна студија каде што тие се запишуваат. И тие се блиски во концептот и начинот на кој што размислуваат. Борко Лазески, кога ќе отиде во Париз, има едни два периода. Првиот период е кога ќе биде на некој други академии, тоа е мање више овој период каде што тој прави едни, да ги наречеме, романтистички, сладки пейзажи кои што се создадени од импресионизмот. Тука ќе ги видите сега, ова е 47, ова е 48. Таа импресионистичко влијање кој што се појавува примерно во овие пейзажи, гледате каква е тоа емотивно предадена пейзажот или пример мене овој овдека повеќе ми се свиѓа, значи овој почетокот на 46-та година, ова е темпера на хартија, една традиционална париска сцена, значи се сработи за една улица со некои куќи кои што се обвиени во некоја магла, едно плавичасто небо, кое што е повеќе ни предава идејата за пейзажот, значи за клетката, околу некаква емотивна содржина. Сега, сето тоа ќе се промени, кога ќе отидеме на овој зид. Значи, каде што се гледа таја приступот на Андре Лот кон решавањето на некакви технички проблеми? И точно е ово оно што јас го спомнав кога, пример, Петар Добрович и Антон Хутер изгледаат многу блиско. А тоа е начинот на кој што Лот им предава на своите студенти. Првен, тој има еден типично аналитичен пристап кон работата. И јас ќе ви покажам и на другиот телевизор, таму имаме ова е, значи, студија, жена која што чита книга, е всушност дел од неколку други цртежи припремни скици, кои што и ќе видиме како се развиваат тие во прогресија. Меѓутоа гледате како имаме едно двудимензионално решавање на прикажаната сцена со такви, значи, спротиставени бои каде што се спојуваат. Тоа таквото тонско решавање на сликарските композиции потекнува точно од Андре Лот. Меѓутоа, аналитичкиот приказ на и аналитичкиот пристап кон решавањето, значи на предадената сцена, без разлика дали се работи тоа за жена која што чита книга или за овој портрет, или за ова дека исто прекрасна една фигура, значи еден женски акт, е она што нас треба да ни остане. Овој аналитички пристап кон сликарските проблеми Борко ќе го земе значи во својот арсенал и ќе го користи па до крајот на живот во сите негови и серии и сите негови дела. Значи позади вас ни е представен багдадскиот период,
кој што е, јас немам многу да зборам во зборам за него, меѓутоа повторно се гледа таа студија однос во решавањето на таквите проблеми. Значи, кога ќе се прошетате после тоа сами, обрнете внимание на анализата тови и примерот и како тие се аплицираат на другите. Е сега, ова што Андре Лут ни го кажува е значи само дел од она за кое што јас навистина сакам да зборам, а тоа е за главната таа фреска за која што и Русице започна представата. Значи идеме повторно оваа. Оваа сала е најинтересната сала барем за мене на оваа изложба и таа е целосно посветена на една фреска на Борко Лазецки која што е била насликана во Лизнот хол во старата железничка станица во Скопје. Таа е започната 51-ва година, завршена е 56-та, свечено е отворена на 29 октомври 56-та година. Меѓутоа тоа е слика само 6 месеци. Предходните, значи 5,5 години биле предадени поминати во припрема, значи на изведбата на фреската. И сега за да ја сватите фреската, сам јас пробав да најдам добра фотографија која што на жалост не постои. А пред да почнеме на фреската, извинете, ќе се вратиме и сега ги видов. За да го приметите тој аналитички, значи пристап кон решавањето на некакви сликарски проблеми, тоа е таа жената која што чита, која што се појавува во повеќе варијанти. Каде што имаме значи упростување на формата и почнува Борко да се игра со тие да ги наречеме секции, партии, значи на чисти бои каде што линиите ја доволуваат формата на предадениот субјект и има уште една трета каде што имаме комплетно значи абстрахирање на формите, значи на линиите, на цртежот кој што пресконо ги гледавме во другите две слики. И сега имавме и тука уште еден файл кој што не знам зашто не сака да се отвори, каде што сите три беа ставени еден до друг, за да можете да видите разликата. Меѓутоа тоа, ако ми дадете мејл, ќе ви го испратам тој файл со трите фотографии, па ги си го гледате дома, како што тално викам на моите студенти. Меѓутоа, слободно можете после тоа да си играте со телевизорот, за да ги видите, значи, споредбата помеѓу ова што јас имам како последна верзија, нешто што е измеѓу, додека да се упали, каде што се уште се гледа цртежот, кој што во последната верзија замена чисто со тие секции на боја. Значи, за фреската треба правам да ја обяснам што значи и каква била таа фреска. Мислам, ние збориме дека тоа е едно монументално дело, меѓутоа, затоа што сите, таа фреска повеќе не постои во колективното сеќавање, значи на македонците и на скопјаните, веќе од 63-та година па наваму. Тоа е со димензии, значи 5 на 45 метра. И такво дело денеска во Скопје, не во Скопје, во Македонија нема друга. Што више во моментот кога се изведува таа фреска, такво дело со такви монументални димензии нема во Југославија. Воопшто монументалната уметност и монументалното фреско сликарство, ако ги одземеме византиската уметност, или Македонија има барем византиска уметност, во предвоениот период имаме само неколку такви фреско живописи. На живорот на Стасиевич во Народната банка, бившата Народна банка, која што исто падната 63-та година, меѓутоа тоа е релативно мала композиција. Имаме неколку фрески на Никола Мартиновски, од кои што денеска останат е еден зид во Вилата Шкаперда, значи во денешна италијанска амбасада. Има едно на булеварија на кое што е останат само фрагменти и уште едни фрагменти кои што се извадени од зид со бушили за све, она друга што Мартиновски направил, кој што ни приближно не е со такви димензии, е денеска загубена. И денешка се појавува 51-ва година Борко Лазецки, кој што подпишува договор, значи, за правање на едно монументално дело, ви кажам, значи, 5 на 45 метра. Мислам, овдека што ви е на тој зид ставено, тоа е дел од картоните кој што се припрема за фреската. Инаку фреската, затоа што е толку голема, тоа се 45 метра на влезот на централна железничка станица, човек не може да ја види одеднашка. Значи, и затоа таа е на еден начин поделена на 7 различни делови. Значи, првиот дел е само парче од оној картон тама што го видиме. Тоа е германскиот окупатор кој што стрела луѓе. Ова е делот вториот, ова е всушност вториот дел и после тоа идат овие. Значи, е момент каде што имаме, обично се нарекува повикувачот, значи тоа е таа фигура која што повикува на борба против окупаторот. Па онда имаме, ово е предпоставам сега левиот дел на четвртиот дел од фреската, значи борбата на народот,
кој што овде дека не извинете сега за црнопилите фотографии, меѓутоа тоа бе единствените што кај имам, бидејќи се превземени од книга која што е штампана 79-та година, па се за тоа со малце шкляв оваа резолуција. Значи борбата на народот ова е левата страна. Борбата на народот од десната страна каде што се непријателите. Ја многу попалека иде. Кој што се фала Богу, значи контрастно прикажани од спротивна страна со повеќе наоружување, со подобро наоружување, со коњи. После тоа ги имаме тој овдека, кој што е усвари прикажано како скица, ранетиот војник кој што двајца другари го носат. Значи на првиот транспарент, да го наречам, од лева страна тамо, ја имате во боја скицата на фреската и ќе можете сите овие делови тама да ги видите. Меѓутоа, да се навратам јас малце на самата композиција. Значи, на сите овие делови од фреската се појавуваат и аналитичкиот пристап кој што ние го видовме кај Андрлот, кој што Борко го превзема од Андрлот. И во неколку дневници кои што се уште не се публикувани, јас се надам дека Русица мене ќе ме дозволи да ги прочитам. Има разни скици каде што Борко се припрема, значи, за изведувањето на фреската. Каде што тој размислува, значи, за самото начинот на кој што е поставена, на тоа колку е голема, па за тоа се подели на секции, на тоа какви бои ќе се употребуваат во долниот или во горниот дел од изведбата. Затоа што горе, кој што е близко до самиот кров, нема доволно светло, па тама се посветли бои. Значи имаме една идеја за едно студиозно припремање. И тој тама картон, значи тој е дел од сите картони кои што се припремите скици за фреската и кои што се изведени во размер 1:1, се уште се чуваат во музеот на град Скопје и би било добро ние да организираме уште една изложба посветена на Борко Лазарски, каде што ќе бидат изложени сите картони еден до еден, за да ние можеме да ја видиме целата фреска. Инако гледате како тој картон е работен и тој е поделен, значи, на тие квадрати кои што са по-лесно после тоа да се пребаци на самиот цвет. Инако самата фреска е работена во техника фреско бојано, која што е специален начин на сликање на техника, тоа е најстабилната техника за изведба на фреско сликарство, затоа што се слика на малтер кој што предходно се влажни. И тука има многу проблеми, значи не можете постоена е затоа што малтерот, влажниот малтер и пигментот кој што го нанесувате се соединуваат, па после тоа фреската не може да се олјушти како што во некои други техники. Меѓутоа има проблем затоа што не можете да изведувате корекции и при тоа сликањето на влажниот малтер можете да насликате, значи, само онолку колку што ви е на влажниот. Обично тие делови се викаат џорнате, значи колку што можете да насликате на еден ден, толку ќе бидете на влажниот. Е сега, при самата изведба на таа слика, јас зборам за скици, има повеќе такви кои што се прикажуваат не само иконографски делови, како што е, например, тоа малечкото овдека. Сега повторно ќе иде без микрофона, ама ќе се потрудам јас да зборам малце повисоко, каде што Борко истражува неколку разни можности или неколку разни композиции пред да се усредрочи на главната, значи, финалната композиција. Значи, другите, слично како и тој со ранетиот, покажуваат само ситни делови од финалната композиција. Значи, ова е делот од дрво и една партизанка, кој што покажува една необична студиозност за македонски уметник. За жал, македонските уметници сите се малце, да ги наречеме, мрзливи. Затоа што кога ќе откријат една композиција или кога ќе решат некаков сликарски проблем, после тоа некако не го искористуваат. И тоа е одлика дури на Мартиновски, на Личеновски, одлика и на некои од другите по новите уметници. Меѓутоа, мене овие две многу ми се свиѓа, затоа што тоа е веќе завршена слика која е сама за себе. Тоа е, значи, решение кое што Борко го нашол за главната слика, за главната фреска. Да, значи, кое што сликарска композиција и решение кое што тоа е нашол за главната фреска, кое што е после тоа извадена и предадена како завршено дело. И ова овдека добро е, мене ми се свиѓа што гледа точно, значи, на тие тама што ги гледавме од Андре Лот, кој што покажува, значи, еден начин на сликање, еден начин на разбирање на проблемите, кој што директно можеме да ги поврземе со тие тама студиозни проблеми, студиите што ги гледавме предходно.
каде што имаме повторно такво едно сликање во со зобрени линии, со слични комплементарни тонови, со еден посткубистички и да го наречеме конструктивистички пристап, каде што тој полека ја гради формата на прикажаната фигура. Гледате како мислам каква е сочината раката, па после тоа лицето, па дури пушката која што е сугранена од тие неколку секции кои што меѓусебно се дополнуваат за да се даде еден вертикален акцент на самото дело. Е сега, јас мислам дека и ова е во принцип све што до сега ви кажував, осим тоа тама за лот кој што мене ми стои на глава и мислам дека треба да напишам книга за него. Можете да го прочитате во неколку студии кои што се објавени за Борко Ласински. Оно што е моје лично убедување и кое што јас ќе се потрудам во следните неколку години малце поише да го истражам е дека неговата кариера, кариерата на Борко Лазевски, ние можеме да подееме на два дела. И тоа пред и после. И тоа не се пред и после изведбата на оваа фреска, туку се пред и после Скопскиот земјотрес 63-та година. За ова го зборам затоа што ми се чини дека во тој 26 или 63-та година дека Борко претходно бил свесен за тоа што направил. Значи, збориме за едно монументално дело, кое што сите луѓе кои што ќе дојдат во Македонија ќе го видат. Мислам, тогаш нема, како се кажат, нема аеродроми, нема авиони кои што летаат секој 5 минути, визер не постои. Никој нема свој автомобил па да патува, сите патуваат преку железничка. И железничката станица, која што од 38 година, е централниот, значи, транспортен јазол на Скопје и со тоа на Македонија. Значи, таа железничка станица ќе помират сите што доаѓаат во Македонија и тие што си одат од Македонија. И сите кои ќе влезат во таа железничка станица ќе увидат монументалното дело на Борко Лазевски, кое што е со токави димензии да ние денеска не можеме точно да ја видиме. И него му е јасно дека не само што е прв, значи што прави едно такво монументално дело, туку и дека сите ќе го видат тоа дело, дека тоа ќе стане дел од колективната свест на македонскиот народ и со тоа ќе стане колективна дел од нашиот национален идентитет на еден начин. Всушност се работи за она дека ние до 45-та година, усред пред 45-та година сме биле дел од некаква, сме имале колонијален статус и последен пат кога сме биле на еден начин самостојни било Марко Крале. 45-та година кога се ослободува нели Македонија, стануваме конститутивна членка на таа Југословенска федерација. За прв пат имаме, значи, македонска писменост, македонски јазик, македонскиот народ си го добива она што го бара веќе со векови. И таа фреска, значи, македонската борба во народно-ослободителната војна, каде што ги гледаме жртвите кои што ни се што сме ги дале, тој таму ранетиот војник и таа повик за борба на слобода и напокон таа фигура која што лета, која што треба да видите, значи, на тој последниот таму табак. Се е дел од она што нас ни се случува, од нашиот идентитет, од нашата, не е само таа нашата историја, туку од битот на македонскиот народ. И затоа, 63-та година, од денешка тоа го снемува. И Борко, кој што мислам дека во оваа фреска, во ова дело, ствари, го дава, или го вкајува, да бидам малце попоетичен, целата своја љубав, целото своја знаме, од денешка го снемува. И тоа е како да си изгубиле првата љубов. Од еднашка таа девојката што вас ме правила, не знам, ви ги полнел очите, од еднашка јас немам. И дека останатиот дел од неговата кариера е проведен во некакво трагање, во некакво жалење по таа фреска и по тоа дело. И затоа напокон 1991 година кога се прави, значи тој обновување на таа фреска, некако нему душата малце му се враќа на место и тоа беше точно она текстот кој што Русица, видете како убаво, ова не беше договорено меѓу нас двајца, меѓутоа текстот што таа го прочита, точно тоа се осеќа, значи неговото задоволство дека еве повторно таа фреска некако ќе остане, некако ќе живее. Сега отприлика ова беше она што јас сакав да го кажам за овој дел од изложбата. Ако имате било какви прашања, слободно тука сум. Сам ние можеме уште еднашка после тоа да се прошетаме повеќе неформално за некои други и да си поразговараме за некои други аспекти за уметноста на Борко, меѓутоа главната поента која што сакав да кажам е што тоа.